Каква и да си, дојди. Рабиндранат Тагоре. Каква и да си, дојди. Не колебај се при облекувањето. Нека ти биде косата и расплетена, и патецот заплеткан, и елекот откопчан. Не е важно. Каква и да си, дојди. Не колебај се при облекувањето. Дојди со брзи чекори по тревата. Ако руменилото од твоите нозе исчезне, зашто паднала роса, ако алките околу нозете ти се расшират, ако испопаја бисерот од твоите гердани, не е важно. Дојди со брзи чекори по тревата. Глеј, облаците на небото се трупаат. Ја тажерави долетуваат од далечните брегови и ветерот на душата напати преку пустината. Исплашената толпа бега во јата по селата. Глеј, облаците на небото се трупаат. Залудно ја засилуваш ламбата на масата заради своето гиздење. Трепери и се гаси на ветерот. Кој гледа дека на капаците твои нема црнило? Твоите очи се потемни од облаците. Залудно ја засилуваш ламбата на масата заради своето гиздење, трепери и се гаси. Каква и да си, дојди. Не колебај се при облекувањето. Ако венчето за твојата коса уште не е сплетено, не е важно. Ако синџирчето околу твојот лакот не е закопчано, сеедно. Небото е покриено со облаци. Доцна е. Каква и да си, дојди. Не колебај се при облекувањето. Ке те сретнам по многу лета. Ацо Шопов. Ке те сретнам по многу лета, по многу премрежја и дни. Снежен повид в коси ке ми цвета, снежно бела ке бидеш и ти. Без возбуда, без болка, без трепет, ќе ме плисне твојот леден сјај. И срцето завеано в пепел, рамнодушно ќе прошепне крај. Сал можеби на лицето бледо, горчлив осмех ќе се јави пак, на чувствата изгаснати сведок, на страстите истлеани знак. Пет љубовни писма. Прво писмо. Ништо не е повидливо и ништо не е поприсутно од твоето отсуство. Ни детските шепоти што ги откривав во сеидбите на дождовите, ни закажаната бура во пајажините од крај патните меанчиња, ни воздушните патишта, осветлени од ластовиците, ни она што добива форма само во мојот слух, ни мојот слух додека во него задоцнетиот штурец го навиваше својот ноќен часовник. Ни родилните маки на фрленото семе, ни разгорениот пожар на главата од петелот, додека бега од сенката што слегува од небото.
ни просторот што ми остана меѓу твоите раце, меѓу твоите два припека, ни змијата што го возбудува врвот од житата, ни снежните намети и налети во афионовите полиња, ни пламенот што надојдува како есенска магла во низата од пиперките, ни љубовта и омразата меѓу клучот и катанецот, ни притаената светлина во купениот кибрит. Ништо не е повидливо, ништо повидливо од твојата трага. Пред мене и зад мене, со мене и во мене. Второ писмо. Паметувам, тебе ти прилегаше се, како и на силот и смилот, што ме подчинуваа однадвор, а ме храбреа однатре. Ти беше мојот исток и мојот величетврток. Ти беше се што му недостасуваше на светот. Ти беше и моето незавршено минато. И затоа јас те чував и прашував за тебе. Молњата што минува низ тебе во мене се одразува и јас живеам затоа што знам дека и ти живееш. Јас сум твој роб, за да ја прославам слободата. И тие летни жеги околу твојот појас, и тие ладни меани во твоите пазуви, и тие кавги на ветровите пред твоите поли, и моето време што беше во твоето. Паметувам, што читаше дури читаше, и што, кога не читаше, како легнуваше навечер, како се продзеваше наутро, и како денот го продолжуваше со својата насмевка, возбудлива, кок вечерина во отворена калинка. Во тебе беа границите на целокупна Македонија, и јас дури те љубев, ја љубев сета татковина. Ти стигнуваше пред своето тело, пред својот глас, во кого ме допираа недопрени води. Ти беше мојот тримир и мојот светилеп, и моето прогонство беше за да бидат целосни твојата волја, а мојата неволја. На дното од морињата, на врвот од копната, ти секаде прва, и пред зракот, и сред мракот. Трето писмо. Беше тоа еден ден, што траеше цела година. А беше тоа кога помислував дека твојата коса низ туги прсти истекува ко млаз вода или ко сува пченица. Па јас останував сам и сите остануваа сами. И возовите добиваа нови и незнајни брзини и веќе никаде не можеа да запрат. И тревите почнуваа да ветреат во лажна прелюба, и сите ветрени коли носеа од моите боли. А беше тоа кога помислував дека полната светлина од твојата уста капе и се меша во туѓа планина. Па гаснеше варта во моите очни витли и шумите слегуваа во длабоки подземја и небесата догоруваа и реките потекуваа нагоре и животните ме гледаа како пријател што го губат.
и се што беше мое, живееше без мене. А беше тоа кога помислував дека веќе не можам да мислам без тебе, па почнував да личам на сите мои предци, а најмногу на себе си. Беше тоа еден ден што траеше цела година. Четврто писмо. Една година јас без тебе, јас без себе. Една година како елениче, плетениче на провинциите, како едначење на гласот од селските тажачки. Видот не ме открива, телото не ме прифаќа и веќе почнувам да живеам со безтелесна тежина. А мојата далечна мисла сека над градовите и секој говор ми почнува со твоето име. Те оживувам од сите слики, но жива нигде те немам. Тебе, равенко, меѓу моето тело и мојата душа. Една година, како во нашето растојание, ги гледам причините за сите војни. Сето бело видело ми го скрип од своите трепки, занишани како јуриш на летни ржив присој. Па ни пат кај што врвам, ни сон кај што преспивам, ни крај, ни бескрај, ни земја кај што те здогледувам. И пак со тебе легнувам, и пак без тебе се будам. А една година, како трчкам по жална Македонија, одбирајќи зборови што секаде ќе те прочујат, тебе балсам и шеќерпаре, тебе, радост на иднината, што севес ден ги бодреше моите болести. Една година, како се враќам кај тебе, само со тоа што ги препрочитувам твоите писма, и една година празен ко празна воденица, ко месечината што се празни на полноќните распаќа. Една година оставен да се бранам од себе си, како мразот што се брани од својата нежност. Една година ти без мене, јас без себе. Пето писмо. А те барав во учебниците, те барав низ вековите, во заседите на ветрот, во прангиите на зимите, во неразбраниот срам на хоризонтот пред зајди сонце, во неразбраниот копнеш на ракатката, тутун, што се дипли и оддиплува меѓу прстите, во раскуќената светлина од слепите и мртвите, во рамнотежата меѓу минатите дни и идните ноки, во робството на душата од дувачите на стакло. Те барав во нагласокот од непознатите јазици, во одседланите вечери и празните постели сред поле, во вчудовидената јаглика на увото од билјарките, во интерпункцијата од говорот на оплаканите деца. Те барам во жестоката можност за обединување на мојот раштркан народ, во стракот киселица, во неупотребениот воздух, што ги караше и миреше соседните села, покрај наковалните од жешките и женски планниња, меѓу овошките упатени кон својата сезонска цел. Во иглата што го зашиваше темното и светлото. Те барав
наслушувајќи го подземното тапанче, што беше срцето на успаните жетвари. Те барав зад небото, во небеските кртечини, во непрочитаниот струјомер од угаснатата светулка, во атентатите од моите луѓе на моите луѓе, во непроучената постојаност на страните од светот. Непроучена, а разбрана како постојана денгуба. Те барав во незавршениот страв над звездата што паѓа, не можејќи ништо да допре во просторот. Те барав во се и се што. Те барав, а барајки можев само да те сретнам, но не и да те најдам. Петре М. Андреевски. Две тела со лице в лице, два брана се понекогаш, а ноќта е океан. Две тела со лице в лице, два камена се понекогаш, а ноќта е пустина. Две тела со лице в лице, корења се понекогаш, во ноќта заплетени. Две тела со лице в лице, ножови се понекогаш, а ноќта е молња пак. Две тела со лице в лице, две се звезди што паѓаат во едно празно небо.
Кога ја љубев Дениција. Кога ја љубев Дениција, како да калемев светлина на мракот, како да топев снегови фатени во движење, како да станував единствен сведок за бакнежот меѓу металот и громот. Кога ја љубев Дениција, како да ми пронајдував брзина и на каменот, како да ја одделував душата од телото, како да го палев барутот на тилото од смилот и трендафилот. Кога ја љубев Дениција, како да внесував летен воздух во воздухот зимен, како да ги откривав сите рудници на злато, како да добивав телефонска врска со сонот од сите успани работници. Од ја љубев Дениција, како што ги отварав пролетните аптеки, сместени во гласот од славејот, како што славејот ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми одземаше тежината додека трчав кон неа, како што не можев да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што јас не знаев како би умрел, ако таа не се родеше. Кога ја љубев Дениција, како да учествував во создавањето на првата македонска држава,